Вкупно 15 каратисти од кривопаланичкиот карате клуб „Шампион“ традиционално зедоа учество на интернационалниот карате турнир во Лесковац, соседна Србија, каде го освоија третото место во генералниот пласман на натпреварувањето. Се натпреваруваа поединечно и екипно во две дисциплини, и тоа кати и борби. Тренерот Стевче Христовски, како и каратистите, задоволни од претставувањето во Србија. На турнирот учествува 716 натпреварувачи од 48 клубови од Црна Гора, Бугарија, Република Македонија и Република Србија. Ние во генералниот пласман сме трети, значи после клубовите од Ќустендил и од, исто така, од Скопје. Значи, треба да спомнам само дека можевме да бидеме и подобро пласирани, но поради здравствени причини два-три наши натпреварувачи не отпатуваа на турнирот, така да мислам дека ќе постигнат добри резултати и ќе бевме, може, ако не први, сигурно втори. Сакам да кажам дека сите натпреварувачи добро се покажаа на турнирот, значи, конкретно повеќе во борби, значи, сите деца имаат минимум по седум борби, во екипно земавме прво место, поединечно, значи, по пет-шест борби имаат победено, нема ни една борба изгубено. Јас сум Андреј Павловски и освоив златен и бронзен медал. Во кои категории? Во екипно освоив златен медал, а во поединечно кати бронзен. Теја Михаиловска. Кажи ни како помина натпреварот, каде бевте? Во Лесковац. Кое место го освои ти? Освоив злато прво место. Во која категорија? Во кати 2006. Јас сум Сергеј Шкрбиќ. Тренирам карате 4 години. Јас се натпреварував во Лесковац, во категоријата 2009. Јас го освоив првото место и добив златен медал. Каратистката Марија Спасовска од Крива Паланка избори пласман на Балканското првенство во јуниорска конкуренција, која ќе се одржи од 8 до 11 декември во Сараево, Босна и Херцеговина. Поради немање финансиски средства, доведен е во прашање настапот во Сараево на Балканското првенство, кое ќе се одржи од 8 до 11 декември во Босна и Херцеговина. Така да, еве, апелирам до сите клубови, имаме уште време, ако до сите граѓани и фирми, ако постојат услови, значи, не се големи трошкови, 200 евра се во прашање, значи, да обезбедиме таа, да споменеме дека пред 2 години на Балканското беше трета пласирана. До крајот на годината на каратистите од „Шампион“ им преостануваат уште неколку турнири во земјава, а планиран е и заеднички тренинг со карате клубови од Ќустендил.